Прашање вистинско сега се поставува зошто за неколку месеци ни се случуваат 25 вооружени инциденти во кои што имаме ранети, убиени граѓани на Скопје и на државата. Прашање е зошто овие настани се случуваат во моменти и зошто токму овие криминални банди добиваат назначење на сила токму во овој временски период. И знаете, нема оправдување веќе една година, ако го предводите Министерството за внатрешни работи, да кажувате дека заради тоа што се случувало во минатото, сега не можам да преземам ништо повеќе. Се бара знаење, посветеност и пристап кој што ќе овозможи да ги заштити граѓаните. На крајот од криштата, ниту еден граѓанин не му е гаеле со што се соочува министерот или Министерството за внатрешни работи. Граѓаните сакаат мир и безбедност за сите, заради тоа што е недозволиво да излеземе и да се плашиме надвор, дали во одреден момент некоја криминална група ќе пука, ќе подметне бомба или, не дај Боже, ќе се случуваат некои настани кои што не треба да се случуваат. Еве да ви кажам дека истиот ден се случува пукање и во куќа во Шуто-Оризари, каде настанува вооружена престрелка и за тоа никој не објавува и не се говори во јавноста. Така да, мислам дека треба да се преземат значителни мерки, а тие мерки можат да дадат резултати не ако удирате по професионалците во МВР, туку ако им дадете подстрек и начин на кој што ќе знаат да се борат со криминалот и со справувањето со ваквите криминални структури.